Новогодишните хитови овој период ги слушаме насекаде. Но дали знаете како настанал овој носталгичен музички жанр и како тука се вклопува приказната на децката „Елко, елко“? Македонскиот евергрин „Елко, елко“ датира уште од самите почетоци на новогодишните песни, како што е „Снежен Божик“. Тоа е првиот новогодишен хит снимен во текот на Втората светска војна. Така случајно започнува трката на музичката индустрија, секоја сезона да лансира божикни хитови. Но овие песни не се фокусирани на верските елементи, туку на подароци, шопинг и Дедо Мраз. Во 50-тите години е создадена и „Елко, елко“, првиот македонски новогодишен хит. Автор на музиката е композиторот Тодор Скаловски, а текстот е на писателот Србо Ивановски. Наменета е за детски хор и споделување во заедницата. Оригиналната снимка во Радио Скопје се смета за изгубена по земјотресот. Песната никогаш не била авторски заштитена, а има бројни поп верзии и ремикси. Денес стиховите од „Елко, елко“ ги знае секое дете, а возрасните со носталгија се навраќаат на нивното детство. Но неизбежно е чувството на комерцијализација на празничната сезона која се поврзува токму со овие хитови.